Поранешниот премиер и председател на СДСМ Димитар Ковачевски доживел непријатно понижување за време на Конгресот на Европските социјалисти во Рим. Екс-премиерот останал да виси пред врата и не успеал да влезе на вечерата со елитата на Европските социјалисти, што се одржувала во ексклузивниот руфтоп ресторан на еден од историските ридови во Рим. Реномираниот политички портал Политико објавува дури и цитат од Ковачевски, кој бил разочаран што не може да се пробие низ метежот во преполната сала на приемот што го организирале италијанските социјалисти. Јас кога канам луѓе ги канам да влезат, а не да останат на улица. За сега останува нејасно дали на крај екс-премиерот сепак успел да се пробие и да влезе на приемот, од она што може да се забележи од официјалните фотографии на Светската фотографска агенција ЕПА, која ги објави така наречените фемили фото, Ковачевски го нема. Сепак на овие фотографии може да се забележи присуството на Радмила Шекеринска, која во моментов нема никаква функција во СДСМ, но е подпредседателка на партијата на Европските социјалисти. Од матичната партија на Ковачевски, СДСМ, добивме само краток демант. Такво нешто нема. Изјави за Алфа портпаролот на СДСМ без да навлегува во детали дали воопшто се случил ваков инцидент, дали Ковачевски на крајот влегол и слично. Според медиумските извештаи и соопштенија на СДСМ, сепак Ковачевски бил дел од официјалниот настан, а дури имали свое обраќање за работната сесија на социјалистите под наслов решенија за подобар квалитет на живот. Денес учествував на изборниот конгрес на ПЕС, насловен како Европа што ја сакаме, социјална, демократска, одржлива, на кој што беше усвоен манифестот на партијата на Европски социјалисти за престојните избори и како заеднички кандидат на партијата кој ќе го води Европското социјалистичко семејство на Европските избори во 2024 година. Изборниот конгрес инаку се одржа на 2 март во Рим. Во рамки на конгресот Ковачевски имал средби со премиерката на Данска, со шпанскиот премиер како и со германскиот канцелар Олаф Шулц, а се сретнал и со македонската диаспора во Рим.